Денес е вторник, 23. јули 2024. година, 205. ден во годината. До крајот на годината остануваат уште 163 дена. Сонцето во Скопје изгреа во 5 часот и 19 минути, а ќе зајде во 20 часот и 1 минута. Денот трае 14 часа и 43 минути. Месечината, која е во фаза на полна месечина, нема да изгреа ова денонокие, а заоѓа во 7 часот и 20 минути.